Во посета на Универзитетот Гоце Делчев престојува група студенти од Медицинскиот универзитет од Самара, Русија. Студентите престојуваат во рамките на 8-годишната соработка која има двата универзитета и во рамките на која и студенти од Универзитетот Гоце Делчев секоја година престојуваат во Русија. Студентите, предводени од продеканот на Факултетот за обшта медицина од Самара, доктор Михаил Иванов, беа примени од ректорот на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Блажо Боев. Продеканот Иванов изрази задоволство од соработката на двата университета. Значение сотрудничества с МГМУ и университета Гоце Делчева. Самарскиот државен медицински университет и универзитетот Гоце Делчев има големо значење затоа што имаме можност да соработуваме и во сферата на науката и во сферата на медицината. Ние секоја година спроведуваме размена на студенти. Оваа година нашата делегација, нашите студенти има можност да престојуваат и да имаат пракса во клиничката болница Филип II во Скопје. Тоа им дава на нашите студенти можност да научат нешто повеќе за системот, за образовниот систем во сферата на медицината. Затоа што тоа представува за нас можност да се здобиеме со најдобра пракса и истото да го примениме во иднина кај нас. Затоа мислам дека нашата соработка е многу плодотворна и дека треба и понатаму да се развива. Би сакал да му се заблагодарам на ректорот професор Блажо Боев и на вработените на Универзитетот Гоце Делчев, кои ни го возможија нашиот престој во Република Македонија и исто така ни возможија нашиот престој да биде многу интересен. И ги очекуваме вашите студенти, ги очекуваме вашите професори во кај нас во Самарскиот државен медицински универзитет и се надеваме дека ќе им го направиме нивниот престој исто толку интересен, исто толку содржен како што беше нашиот престој овде во Македонија. Студентите задоволни од престојот во Македонија и на Универзитетот Гоце Делчев, вели студентката Анастасија Шункова. Мы первый раз в Македонии, и нам все очень нравится. Мы первый раз в Македонии, и много не се допаѓа. Македонија земја со многу богата историја. Значи, видовме многу споменици, го посетивме централниот плоштад во Скопје, бевме во посета на каньонот Матка, го посетивме милионимскиот крст на водно. И все для нас было очень интересно. Бевме во болницата Филип II. Задоволни сме од нивната опременост. Располагаат со многу високо квалификуван кадар. Се здобивме со искуство и се надеваме дека истото ќе можеме да го примениме и кај нас во Самара. Се запознавме со сите членови на делегацијата во Самара. Се дружевме, контактите продолжуваат и се надеваме дека и во иднина ќе останат. Деканот на Факултетот за медицински науки, професор доктор Рубин Глабовски, вели дека соработката секоја година е на се повисоко ниво. Нашиот универзитет до сега, односно нашиот факултет, Факултетот за медицински науки, има договори и соработка, активна соработка со повеќе од 30 на универзитети од Европа, меѓутоа ваква интензивна и искрена соработка како со медицинскиот факултет и од универзитетот во Самара, немаме со ниту еден друг универзитет. Ова е веќе 8 година како имаме размена на студенти и кадар помеѓу двата универзитети. Оваа година 15 наши студенти од Обшта медицина, фармација и дентална медицина беа на двонеделен престој во Самара. Сега веќе имаме десетина студенти заедно со нивниот декан професор Иванов да престојуваат кај нас. Соработката е од исклучително ниво и е, како да кажам, премногу необходна и за нашите студенти да видат какви се принципите, каква е науката што се реализира во Универзитетот во Самара, меѓутоа исто така и да ја научат и историјата, да научат голем дел, да стекнат искуство од голем дел експерти што работат на Универзитетот во Самара. Оваа соработка сум сигурен дека ќе продолжи и ќе продолжи во наредните години на едно повисоко ниво. Пред се планираме да имаме размена на професори како визитинг професори помеѓу двата универзитети во определен временски период, меѓутоа планираме исто така и одржување на заеднички конференции и за вработените и за студентите на двата универзитети. Сигурен сум дека оваа соработка ќе биде уште поплодна и уште покорисна и за нивните студенти и за нашите студенти вработени.